Пресметката во Кратово меѓу Силекс и Металург заврши со нереалниот исход според покажаното на терен 1:1. Први поведува гостите преку Бакрачевски во 39-та минута, кој скористи голем кик со домашната одбрана. Конечите 1:1 ги постави Стефан Рудан во 47-та минута по една мешаница пред голот на Талески. Кратовци може и да слава доколку Велинов погодеше во финишот на мечот.